кога е петок, екипата на Телевизија Стар е тука помеѓу пазарните тезги. Ги слушнавме нашите соговорници, односно пазарџиите, купувачите, тие се едногласни во оценката дека денешниот пазар е попристапен, значи не толку скап како и претходниот. Дали со тоа се согласуваат пазарџиите, разговараме со господинот Ване Митев од Струмичко Василево, редовен пазарџија тука. Господине Митев, дали се согласувате со тоа што го коментираат купувачите дека денеска, односно овој петок, е пристапен пазарот? Да, цените се релативно пониски. На пример, патлиџанот беше 140 до 150, сега е 90 до 100 денари патлиџанот, релативно добро. А пиперот е од 100 до 120 денари, зависи квалитетот. Компирот е 40 денари, 50 беше. Зелката е 20 денари од парче. И да, го гледаме и кромидов, ова е сочен, убав кромид. Да. А колку е? 40 денари е кромидов. Аха, добро, и каков е интересот, што повеќе гледаат да купат? Па, имат повеќе за потреба за патлиџанот, пиперот и компирот. Кромид ќе се зима по 1 кило. Така. Гледам тука две гајби, меѓутоа едната веќе празна, втората веќе уште малку ќе се испразни. Минатиот петок црешите беа астрономски, 220. Колку се денеска? И гледам веќе, согласно тоа и интересот, веќе е потрошен. Па добро, имаат 150 кила од црешта и денеска е 120 денари од кило. Црешта е екстра, блага, убава. Задоволни се миштериите. Па да, се гледа дека едната веќе е празна, другото уште малку. Да, имаат повеќе цреши, за 150 кила имаат и само последна гајба е тоа. Добра е потрошувачката. И релативно ниска цена. 120 на секој му одговара. Така, само ние потврда за тоа дека има подобра, има голема побарувачка. Јас само ќе покажам на камерата. Еве зошто има голема побарувачка од тезгата на Ване Митев. Навистина црвена, се убава. Црвена, убава, сочна, зрела, месеста, што значи ако се веќе проба цреша, да се најаде од цреша. Да. Господине Митев, благодарам. Почитувани гледачи, го слушнавте коментарот на пазарџиите, ние продолжуваме понатаму.